Добре дојдовте во новата авантура на Теди со наслов „Ајде да другаруваме“. Речиси секое дете посакува да има другарче како Теди. Можеби се прашувате зошто е тоа така. Еве сега ќе ви кажам. Теди е едно слатко мало мече кое многу сака да истражува и да го открива светот околу себе. Но тоа не го прави само. Неговите другари знаат дека секој ден со Теди е вистинска авантура. А на крајот на денот, тие исто така знаат дека научиле нешто ново. Па кој не сака да има такво мече за другар? Но ајде да видиме кои се најдобрите другари на Теди. Убавата принцеза. Таа има долга црна коса и крупни сини очи и многу убави фустанчиња. Денеска носи кратко портокалово фустанче со мали тркалезни бели бисерчиња. Принцезата навистина е убава. Но многу поважно е тоа што таа е грижлива и внимателна. Кога принцезата ќе ги повика на гости своите другари, таа секогаш се грижи да им биде убаво и пријатно на сите и многу внимава што ќе каже. А дали можеби знаете колку бели бисерчиња таа има на својот гердан? Браво! Принцезата има вкупно 10 бисерчиња на својот гердан. Храбриот коњаник. Тој има кратка кафена коса, но затоа пак неговиот коњ има долга сива опашка. Речиси секогаш носи високи чизми, а коњот има потковици во форма на полукруг. Коњаникот е навистина многу храбар, но исто така важно е и тоа што тој постојано се грижи за своите другари. Кога заедно истражуваат надвор во природа, храбриот коњаник ги заштитува од сите опасности. Умното зајаче. Тоа има долги уши, како и секое зајаче, и секако кратко опавче. Зајачето е навистина многу умно, но најважно е тоа што секогаш им помага на другарите. Кога треба да се реши некој математички предизвик, умното зајаче размислува многу брзо и секогаш прво наоѓа решение. Делфинот Бојти. Минатово лето Теди запозна ново другарче. Тоа е насмеаниот делфин Бојти. Но за него повеќе ќе ви раскажам во следната приказна. А до тогаш, верувајте ми што ќе ви кажам. Многу е лесно да си другар на Теди. Треба само да бидеш таков каков што си, добар, умен, внимателен, културен, храбар и најважно, насмеан. Дали сакаш и ти да другаруваш со Теди? Се гледаме во следната авантура.